Со поддршка на Европската Унија и Британската амбасада има за цел да отвори една дебата за подобрување на транспарентноста и отчетноста на општините преку модерните начини на информирање, односно преку информациско-комуникациската технологија, тоа значи поголема е-транспарентност од страна на општините. Меѓутоа, она што е интересно е дека и за кое што сакаме да иницираме дебата е потребата овие податоци и информации да бидат објавени на еден унифициран начин, еднаков, односно под еднакви критериуми за сите општини. Истражувањето кое што го направивме се однесува на она што граѓаните бараат и сметаат како потреба од податок и информација која што им е потребна од страна на локалната власт во различни сегменти и области на општественото живеење, значи од урбанизам до спорт, образование, социјална заштита, информации, податоци за работата на општината, на Советот на општината и се разбира податоци и информации за фискалната транспарентност. Врз основа на барањата на граѓаните, Центарот за управување со промени направи еден барометар на е-транспарентност, односно ги анализиравме веб страниците на општините, да видиме колку тие ги исполнуваат ваквите очекувања. Морам да речам дека Струмица е една од најдобрите општини и се наоѓа на второ место во однос на транспарентноста и отчетноста, но генерално индексот на отвореност е сѐ уште слаб. Тоа значи дека имаме уште многу да работиме во насока на унапредување на овие концепти, особено преку процесот на отварање на податоците во отворен формат, односно отварање на овие податоци на формат кој што ќе биде можно повторно да се употребува во разни цели, за разни анализи, во креирањето на локалните политики, па и во креирањето на националните политики и ќе го засили учеството на граѓаните, бидејќи граѓаните ќе ги добиваат податоците навремено, на единствен начин, многу лесно и многу пристапно низ еден проактивен пристап на општините. Овој проект, покрај тоа што ја анализира еден вид на веб транспарентноста, предвидува еден нов начин на објавување на информации преку така наречениот концепт на отворени податоци. Тоа е еден многу понов и помодерен поим на транспарентност пред се на државните институции, предполага еден вид на посебен електронски формат во кој треба да се објавуваат податоците, кој е, да речеме, податлив за информатичари, за развој на софтверски решенија и така натаму, и значат многу повисок стадиум на транспарентност и отчетност на институциите, но и воедно можност за поголем економски потенцијал, бидејќи истражувања глобални, глобално направени истражувања покажуваат дека објавувањето на отворени податоци значат многу поголема економска додадена вредност во општеството, бидејќи објавувањето на податоците и користењето на податоците од страна на информатичари, студенти и така натаму, може да се искористи за развивање на различни апликации преку кои може да се заработува дополнително и да се прави, како што реков, една нова економска додадена вредност и токму тоа и ние го правиме во рамки на овој проект и да ги дефинираме сите оние отворени податоци кои може да се објавуваат од страна на општините во однапред дефинирана унифицирана структура за сите општини, на тој начин олеснувајќи го процесот на објавување на отворени податоци од страна на општините.